Ние живееме во земја во која што е длабоко, темелно подкопан, е подкопана довербата и позицијата на институциите. Кога институциите кои што се представнички не функционираат, а тоа не само што ќе го видите во анкетите кои било со години наназад, туку де факто не функционираат, тогаш имате голем проблем. И тогаш прашањето за тоа каде е одговорноста е политичко действително прашање. Видите, ако е одговорноста во институциите, има институционален пат како таа одговорност се истерува. Ако одговорноста се измести во цивилното општество, или, како што вие велите, кај плепсот, тогаш се плашам дека сите одговори нема да одат низ институциите. Некои одговори ќе се прелеат надвор на институциите. Например, недвојбено беше констатирано дека за состанокот на господинот Груевски кај американскиот подпредседател се платени, барем според тоа што се објави како недвојбен факт, 1,7 милиони долари, иако некои извори велат дека таа сума достигнува до 3 милиони, 1,7 милиони долари подпишани во договори од сегашниот технички премиер. Ви имате во државата најмалку 5, може би и 10 институции кои што се задолжени по службена должност да испитаат од каде се тие пари. Значи, од обвинителството преку агенции за перење пари, финансиски полиции, Државна антикорупцијска комисија и така натаму, каде што имате најмалку 5 закони во кои што тој тип на финансирање е санкционирано. И каде што по службена должност, не само по допрен глас, кој што е законска обврска, туку и по службена должност, по некаква професионална и совест, некој од овие 5 институции мораше да чукне на вратата на ВМРО ДПМН и да праша многу лово, браво, сте се виделе легитимно лобирање, се е во ред, од кај ви се 1,7 милиони долари? Тоа е пара кој во Вашингтон е голема пара, а не во Македонија. И ви имате апсолутно изостанување на каква било реакција од официалните институции. И сега што правиме? Пазите, тоа повлекува на првите луѓе од институции кривична одговорност. Значи, предпоставка е дека еден ден кога ќе профункционира правната држава во Македонија, може би ќе биде второстепено важно да видиме од кај му се на ВМРО парите. Ќе биде поважно да видиме зошто јавниот обвинител не отворил постапка за тоа. Зошто Државната антикорупцијска комисија не отворила постапка, или ако отворил бе, ние не знаеме. Но бидејќи ова е многу важна тема за општеството, би требало да знаеме. Значи, да се вратам повторно на овој генерален контекст. Во таква ситуација, кога немате никаква доверба кон институциите, потоа доаѓаме во ситуација да можеме да дискутираме за неинституционално решавање на проблемите, што е една многу опасна, рискантна и неизвестна фаза во која што влегува Македонија. Бидејќи на вистина, за да се додоврземе, и не знам дали ќе продолжиме во овај формат на прашање-одговори. Да, само за да одговорам на ова, да не избегнам, видите. Стварно се поставува прашање, има ли смисла да се оди на избори на 5 јуни, кога Уставниот суд туку што дозволи аболиција за суштината на демократијата во Македонија, местење избори. Јас, например, не верувам, ја не сакам сам да кажувам одговор на тоа прашање. Меѓутоа, тоа значи дека практично пораката е јасна. За 2 месеци, ако излезе на 5 јуни, не се секирајте местните избори, председателот тука, председателот кој инаку е странка во спорот, бидејќи се работи за кривични одговорности, осумничени луѓе и за неговиот избор. Тоа е биран на истите избори кога се местени парламентарните избори. И сега имате таков флагрантен, епски судир на интереси. Председателот треба да аболира за собственото евентуално злосторнички изведен процес на избори. Тоа мислам дека не може да заврши добро.